Почитувани, 3 години СДСМ на власт, 3 години ниту еден проект во Ѓорче Петров. СДСМ е на власт и на локално и на централно ниво, а ѓорчепетровци се целосно заборавени. Во последните 3 години владата на СДСМ нема завршено ниту еден проект во Ѓорче Петров. Криминалот, неработењето и лагите како заштитен знак на СДСМ се присутни и во Ѓорче Петров, па така лажните ветувања се редат како на лента, а реалните дела ги нема никаде. Ѓорче Петров стана општина која е препознатлива само по неработењето и недомаќинското кафанско трошење на парите на граѓаните, по менувањето на деталните урбанистички планови со цел изградба на згради и со криминалите на власта. Единствените проекти кои ги заврши локалната власт се забрана за сушење на алишта на терасите и најскапото уредување на дворот на градоначалникот Наумовски или така наречено корзо, кое ги чини граѓаните скоро половина милион евра. Дури и кога имаат можност да го променат тоа, власта на СДСМ нема слух. Имено, заедно со Владо Мисајловски, како пратеници на ВМРО-ДПМНЕ од Ѓорче Петров, поднесовме 16 амандмани со цел дел од најголемите проблеми на граѓаните на Ѓорче Петров да бидат решени преку ребалансот на буџетот, а владиното мнозинство не најде начин да направи простор за овие проблеми и покрај историски највисокиот буџет во историјата на Република Македонија. Власта на СДСМ одби да обезбеди средства за доградба на ОУ Димитар Беровски во Хром, Основното училиште Тихомир Милошевски во Ново Село, за нова амбуланта во Дексион, за две нови детски градинки, за решавање на проблемите со депониите во Ново Село и на кеот на леката Лепенец. Власта не обезбеди средства ниту за поставување на нови водоводни и канализациони мрежи, за асфалтирање на улички, решавање ни за други проблеми на граѓаните. Ѓорче Петров не виде ништо добро од власта на СДСМ, освен криминал, крадење и безброј лаги, промена на име и низа национални понижувања и затоа убедливо ги казнува на сите изборни соочувања. ВМРО-ДПМНЕ ќе продолжи да победува во Ѓорче Петров и ќе им се одолжи на граѓаните за довербата со многу работа и реализирани проекти. Ви благодарам.